Бизнисменот Орце Камчев, кој е осомничен во случајот Империја, нуди гаранција во имот од 3 188 000 евра. Камчев со деловни простории во центар во Скопје и хала од 900 метри квадратни гарантира дека нема да бега ако му го вратат пасошот. Информацијата за висината на гаранцијата ја потврдува за Телевизија 24 неговата одбрана. Оваа гаранција Камчев ја поднесува по жалба откако судиката Весна Демишкова одбила да му даде пасош. Според добро упатени извори за Телевизија 24, Демишкова го упатува Камчев на жалба до Кривичниот совет, а не до апелација каде што се жали овој пат. Но одбраната се повикува на членот 155 од ЗКП кој гласи: Против решението за определување, укинување или пропаѓање на гаранцијата е дозволена жалба до непосредно повисокиот суд. Орце Камчев се појави како сведок во случајот Рекет. Тврдеше дека на Бојан Јовановски му дал 1,5 милион евра за да излезе од притвор. Сведочеше дека Боки 13-ка му гарантирал дека неговата блиска пријателка и шефица на СЈО Катица Јанева ќе го ослободи од вина во Империја, откако прво ќе потпише да излезе од притвор, а потоа да му биде вратен и пасошот. Ја спомена и судиката Демишкова, односно нејзиниот брат, адвокатот Васил Демишков, дека прв му кажал дека е ставен на посебни истражни мерки и му барал 100 000 евра по информација. И покрај ова сведочење, Камчев сѐ уште се води како осомничен во Империја, заедно со Сашо Мијалков, Цветан Панделевски меѓу останатите. Предметот остана во рацете на обвинителката Лиле Стефанова.